25 години оваа конференција беше прилика да на исто место разговараме заедно со клучните доносители на одлуки, представниците на правосудниот сектор, експерти од граѓанскиот сектор, како и припадници од заедницата на луѓето што употребуваат дроги, отварајќи јавна дискусија за креирање на политики за декриминализација на употребата и поседувањето заради лична употреба на дрогите во нашата земја. Во Република Северна Македонија, согласно законот, не се казнува поседувањето на дроги за лична употреба. Но според долгогодишната пракса воспоставена од страна на полицијата, обвинителството и судовите, постои де факто криминализација преку прогони казнување на луѓето. Criminalizing drug use. There's a scientific consensus that criminal sanctions do nothing to address drug use consequences. On the other side, nowhere the international drug treaties require that personal use should be criminalized. So we advocate for health protection and respect for human rights instead of punishment, and we think that drug policies should be based on health and not on imprisonment. It was only when the situation was no longer seen as a purely police matter, but as a change to society as a whole that, from 1989 to 1990, the way was clear for a holistic approach to drug policy. It was recognized that drug addicts were not criminals, but rather sick people who need help. We have a de facto decriminalization of cannabis for personal use and also other drugs for personal use. There is law enforcement and prosecution on the wholesale production of drugs and the export and import, but not on the use of these drugs. To sum up, trends since 2001, we had small increases on illicit drug use among adults, a reduction and delay in experimentation of illicit drug use among adolescents, a reduction of injecting drug use, a reduction of opiate-related deaths and infectious diseases, a reduced number of drug offenders on the criminal justice system, a reduced stigma of drug users, an increase in the amounts of drugs seized by the authorities, and this is a curious side effect, because instead of spending all their time and energy with the mere users, the police and customs authorities could address the real sharks, and instead of seizing grams or kilos, by the end of the year they show their numbers with tons of products seized. Мајка го предвид сето ова, нашите препораки кои што произлегоа од оваа анализа, а препораки до македонските носители на одлуки се следниве. Собранието на Република Северна Македонија да донесе измена и дополнување на кривичниот закони, с кои јасно ќе се разграничи поседувањето на дроги и психотропни супстанци за лична употреба и ќе се спречи прогон и казнување на оние кои употребуваат дроги. Министерството за внатрешни работи, јавното обвинителство и судовите доследно да ги спроведуваат одредбите од кривичниот законник, со кои и сега не се забранува поседување на дрога за лична употреба, меѓутоа судската пракса е сосема поинаку. Владата на Република Северна Македонија да започне процес на широка консултација за реформа на националната политика за дроги, во која ќе се вклучат засегнатите институции, експерти, здруженија на граѓани и секако представници на луѓето кои што употребуваат дроги, што ќе резултира со промена на законите, политиките и практиките на институциите воопшто кон употребата на дроги. Сите да бидеме свесни за функцијата која што ја вршиме, да не забораваме дека пред се сме луѓе, па после вршиме некаква функција. Ние тоа го забораваме. Дојавниот обвинител, 3 години затвор. Знаете ли што значи за човек? Значи, тоа е тотално вадење од општеството и ставање затворен помеѓу луѓе кои што исто така немаат добар третман и кога ќе излезе надвор, он е изгубен човек. Дозволете да кажам дека лично ја поддржувам декриминализацијата. И понатаму сметам дека една политика може да биде успешно имплементирана само доколку процесот на носење, на креирање на таа политика бил
инклузивен, ги вклучил апсолутно сите чинители на кои што се однесува и бидеме упорни во имплементацијата, заради тоа што дури идеално решение, ако не се имплементира добро, односно биде само парцијално, нема да го даде посокуваниот ефект. Според мене треба и ќе се разгледува начинот како значително да се промени третманот во законот за пронајдена дрога за лична употреба, односно да се одреди што е лична употреба, а што е кривично дело, и тоа да биде доволно јасно за да нема различни толкувања во примената, која што повторно би значила криминализација, иако би ја декриминализирала. Тргнувајќи од помало кон поголемо, законодавецот треба да детерминира која количина на психоактивни супстанции за лична употреба преку соодветно законско решение. Во таа смисла треба да се следи едукација на органите на прогонот и соодветна помош во форма на правни и лекарски совети за уживателите, а на среден и долг рок оваа политика без сомнение ќе доведе до намалување на употребата на психоактивните супстанции без изложување на прогон на корисниците, но и соодветна помош за нив кога ќе се процени дека е потребна. Ние како носители на одлуки, како политичари, меѓутоа пред се со поддршката од невладиниот сектор, треба да ги разбиваме овие стереотипи и да говориме за тоа дека секој човек е еднаков, да говориме за концептот едно општество за сите во кое што ќе ја дадеме шансата и на овие граѓани, да речем, да бидат вклучени во општествените процеси.